Катерина Иванчо Маноилови имале интензивна телефонска комуникација се до средината на јануари оваа година, кога таа наеднаш прекинува и повеќе со никого не комуницирале преку телефон, дознава телевизија 24 од извори на истрагата. Според истите извори, во втората недела од јануари, тие пет пати се јавиле и во велешката брза помош. Неколку дена подоцна нивната телефонска комуникација престанува. Зошто барале брза помош? Дали им е пружена и на што се жалеле? На овие прашања не добивме одговор од брзата помош во Велес. Такви информации можат да се добијат исклучиво по службена должност, само доколку тоа го побараат овластените државни институции. Откако пет дена по наоѓањето на телата, министерот за здравство Венко Филич откри дека кај лешот на жената е најден коронавирус, десетина дена подоцна случајот го затвори, бидејќи обдукцијата открила дека мајката и синот починале во март, кога епидемијата во Македонија веќе ја имаше. Но информациите до кои во меѓувреме дојдовме укажуваат дека тоа може би не е точно. Сепак, ако починале во јануари, дали е можно коронавирусот да бил присутен во земјава многу порано од она што го знаеме? Според вирусологот Никола Пановски, мала е веројатноста за тоа. Тој смета дека најверојатно тестот кај мртвата жена бил лажно позитивен, но наместо да се признае веќе направената, се прават нови грешки. Значи, ако таа жена, без разлика кога умрела, не излегла од дома, не ја видел никој 3 месеци, кој го донел вирусот? Што е со синот? Тој е негативен, па тоа што умрел. И што е мотивот да се земе бриска и некој што не излегла 3 месеци? Не знам што би мотив, се научен мотив. Земеле, нека го проверат, нека си го држат за себе, дека не видат што е. Не знам зашто им е тешко да признае дека може е лажно позитивен наот. Ја знам што е мотивот, тешко им е нифта да одговорат на сите прашања. Ми тоа е најдобриот тест, бидејќи зборуваме за тестови, и тоа ми е струка. Најдобриот, извонреден, овој не може да извонреден, бидејќи не е многу нов. 98% дава точност, односно сензитивност, 98% специфичност. Што значи специфичност е да даде и лажно позитивни наоѓа. Во меѓувреме, Андреа Лазаревски, полицаецот од Велес кој беше на увид во станот на мајката и синот, е позитивен на тестот за коронавирус. По неколку дневното тактизирање, министерот Филипче рече дека најдениот вирус кај полицаецот нема никаква врска со вирусот кај починатата. Завчера за телевизија 24 полицаецот Лазаревски рече дека се сомнева дека има коронавирус. Дали тоа е жртвеното јагне за да се оправда избрзаната информација за мртвата жена со коронавирус, ќе покаже истрагата, но и тестот за антитела на коронавирус кој Лазаревски планира да го направи.